Во Беровково населените места Русиново, Ратево, Владимирово, Будинарци и Митрашинци во изминатиот период беше спроведена дератизација која што исто така го опфати градот Берово. Дератизацијата беше спроведена преку Центарот за јавно здравје Кочани како овластена стручна установа за вршење на дезинфекција, дезинсекција и дератизација, а во соработка со јавното претпријатие за комунални работи и услуга. Со дератизацијата беше опфатена и општинската депонија, како и 250 канализациони шахти на подрачјето на Општина Берово. По добивањето на задолжението од страна на Министерството за здравство и Министерството за животна средина, каде како локални самоуправи, како општини, сме задолжени и воедно истопанисуваме со системите за водоснабдување на граѓаните, добивме задолжение да ги направиме потребните заштитни мерки околу захватите на водата и мислам дека ние како локална самоуправа ги задолживме јавните предпријатија кои стопанисуваат со тие стопански објекти да се очистат, да се изврши деконтаминација, тоа е собирање на сметот на ѓубрето околу захватите на водата, така ќе ги заштитиме нашите граѓани од немили појави при користењето на системите. Следната ваква активност, согласно Законот за заштита на населението од заразни болести, се предвидува во пролетните месеци од 2017 година.